Јавната свест за органодарителството кај нас е сѐ уште на релативно ниско ниво, а се поголем број лица чекаат на листите за пресадување органи. Најмладиот пациент што чека срце е девојка на само 26 години. Многу од пациентите кои чекаа органи за жал не дочекаат трансплантација. Има пациенти кои што не носат механичка потпора и пациенти кои што се зависни од машините. Тие практично живеат со батерии и со струја и се додека не се замени со срце од починат донор. Такви се 10 пациенти, тој број варира од 10 до 15, од проста причина што едни умираат, други стануваат нови пациенти со такви механички потпори, така што не е некој голем број, но секако тука се и пациенти кои што не можат да добијат таква машина и тие чекаат директно срце од починат донор. До сега во Македонија не е направена трансплантација на пациент кој што носи механичка циркулаторна потпора. Направена е од болно срце на здраво, меѓутоа сметаме дека е крајно време да се почне и таа трансплантација кај вакви пациенти, затоа што 7 години пациентите чекаат на листата за трансплантација. Сонја Столеска пак е пациентка со пресаден црн дроб. Таа споделува дека после 4 години со бројни абдоминални и плеурални пункции и над 2000 албумински терапии ја добила шансата за живот со трансплантација извршена во Белград. Државата мора прво да покрене активност околу оваа тема која што е во сенка да дојде на врвот. Второ, многу пари, многу болници, многу кадри, а тоа е се пари и само така ќе можеме да одиме понатака. Но за органодарителството мора малку свеста кај сите граѓани да се развие. Нема поголема хуманост од да се дарува орган и да знаете дека не спасувате само живот, давате надеж, давате дете да порасне, давате некој да се омажи, да се ожени, да остари. За прв пат во историјата на македонското здравство во 2020 година се трансплантираше срце. Следната година беше изведена првата трансплантација на коскини ткива, за да во 2023 година се трансплантира и првиот црн дроб во земјава. Додека од 2012 година до сега направени се над 520 трансплантации на бубрези, што представува рекорден број.